Здравиот разум и сите анкети покажуваат дека луѓето во голема мерка сѐ уште се плашат да ги доверат своите животи на автономните возила, но нема уште долго да биде така. Во едно свое истражување, швајцарската инвестициска банка UBS тврди дека за една деценија автономниот такси превоз ќе вреди 2000 милијарди долари годишно. До оваа вртоглава бројка тие имаат стигнато со симулација на роботизација на такси услугите во Њу Йорк. Во предвид се земени сите можни трошоци за експлоатација и одржување на автоматизираните возила. Според други предвидувања, најголемиот дел од мрсниот колач ќе го зграбат компаниите специјализирани за ваков вид услуги, како што се Uber или Lyft. Најголемата конкуренција тие ќе ја имаат од производителите на автомобили, од кои веќе е најавено вклучувањето на Tesla, Volkswagen, General Motors и Daimler. Не треба да се заборави ниту Waymo, кој е наследник на програмата за автономни возила на Google. Оттаму соопштија дека започнуваат со адаптација на една стара фабрика во околината на Детроит за сопствено производство на возила со четврто ниво автономија. Тие ќе бидат базирани на електричниот Jaguar I-Pace и хибридниот Chrysler Pacifica, за чија конверзија ќе бидат задолжени експертите на Magna. Својот полн капацитет до 20.000 возила годишно оваа фабрика треба да го достигне веќе во 2022. Waymo веќе оперира со флота роботизирани такси возила во Феникс, Аризона. Тие засега сѐ уште се со возач кој не управува со нив, но е подготвен да интервенира во случај на потреба.